Почитувани гледачи, ви благодарам што сте на програмата на Слободен печат, благодарам што сте заедно со нас. Во продолжение ќе зборуваме за постолимпијадата и покрај тоа што можеби не успеавме да земеме ниту еден медал на летните олимписки игри во Париз, сепак се вративме од таму горди и тоа благодарение на нашата шампионка, на нашата олимпијка, таеквондистката Мила Релик, која што успеа да ја совлада двократната олимписка шампионка Джейд Джонс. Мила сега има на позицијата на светската таеквондо ранг листа е на четвртата позиција, скок на неколку скалила по олимпијадата и воедно е актуелна европска клубска шампионка. Има многу титули, има многу што да се зборува со Мила и задоволство ми е што во продолжение ќе имам можност и прилика токму со неа да разговарам. Директно ни се вклучува од Белград на заслужен одмор. Мила, поздрав. Поздрав и до вас и ви благодарам за поканата. Благодарам многу што ја прифати поканата и благодарам што одвојуваш од твоето слободно време, заслужено одмараш сега во Србија. Благодарам што прифати да зборуваш за Слободен печат. Е сега еден од најголемите успеси, ако не и најголемиот успех за еден спортист, најголемата желба е да биде дел од олимпијадата. Твојот сон очигледно се исполни. Па за почеток, како се чувствуваш? Така, чувството е навистина прекрасно пред се да учествуваш на Олимписките игри на најголемиот спортски настан. Тоа е едно поинакво искуство, не е како другите надпревари. Туку не би можела да го ставам на ранг светско и европско. Туку е едно навистина прекрасно искуство кое што ќе го паметам целиот мој живот. На кого прв му се јави кога заврши твојот настап? На моето семејство, на моите родители. Какви беа нивните реакции овде, Мила? Не знам дали успеа се да дочиташ. За тебе имаше само убави коментари. Сите те подржуваа, сите се радувавме за твојот успех. Какви реакции првично добио од твоите родители, од твоите најблиски и од тренерот? Многу ме интересира како изреагира тренерот. Така, тренерот се уште беше неверување после борбата дека он сепак верувал дека можеме да победиме и на крај тоа се оствари, но сепак кој им се јавив на моите родители, кои што ми се воедно и најголема поддршка, мојот татко уште пред да влезам во борбата со Нејзе, 15 минути пред борбата, разговарав со него и тој секогаш е тука да ми даде некоја, да ми даде поддршка, да ми каже некои мотивирачки реченици, дека можам да поведам, дека само треба да верувам во самата себе и беше како ветар во грб и тие ми се најголема поддршка. Ке се подсетиме пред да заменеш на олимпијадата, на твоите подготовки, ти впрочам и самата јавно изјави дека знаеш дека ќе си ги одмериш силите со оваа таеквондистка која што е навистина успешна, но дека не чувствуваш страф и тоа го докаже и покажа. Па ајде сега малце да ни подраскажеш како се чувствуваше на татамите додека се случуваше борбата. Што, какви мисли ти поминуваа низ глава? Така, јас уште, ние знаевме може уште две недели пред борбата дека во првото коло ќе се паднеме со Нејзе, затоа што со тренерот ги имавме направено ждрепките, а тие ждрепки се прават според ранкингот. И така знаевме дека првото коло ќе се паднеме со Нејзе. И пред се, како што требаше и физички да бидам спремна, толку беше и психички да бидам спремна за тоа што целиот тој притисок дека она е два пати олимписка шампионка, светска шампионка, три пати европска шампионка, а исто така и она беше најголем фаворит за освојување на медал. Требаше сето тоа да го издржам, но на денот на борбата бев многу смирена, фокусирана бев на борбата и немав воопшто трема. И за тој ден работевме многу долго, се припремавме неколку месеци. Не беа потребни само тие неколку месеци да се подготуваш по прашање се и години уназад, кај што вежбаме многу напорно, многу турнири, подеми, падови, но на крај сето тоа резултираше со победа врз Нејзе. Да, одлично беше таа победа и се забележуваше и на екраните дека немаш никаква трема. Еве, може да го додадам тоа како еден гледач. Што се случи потоа, Мила? Ти заврши, загуби во четврт финалето.
Ке подсетиме за гледачите или за оние кои што може би не ја знаат информацијата, ти се надпреваруваше во категоријата до 57 килограми и заврши меѓу 8-те најдобри олимпики на за таеквондо за твојата група. Што се случи потоа? Каде ја препишуваш вината? Зошто не продолживме понатаму? Така, исто и за втората борба бев многу фокусирана и концентрирана. Исто така, имавме околу 3 сати разлика меѓу борбите. За време на тоа ја гледавме исто така противничката од Ливан. Тренерот правеше тука некои тактики како што да работиме против нејзе. Јас одморив и влегов исто така, како што кажав, спремна и фокусирана за борбата. Но ете испадна и загубив на многу малце разлика. Првата рунда ја загубив само за 1 поен, а втората борба, втората рунда заврши изедначено и би кажала дека тука одлучува некои нијанси и малце можеби спортска тја, но сепак сметам дека правивме добра борба. Иако фалеше малку да ја добијам нејзи и да влеземе во полуфиналот. Поправи ме ако грешам, но имам впечаток дека или освојуваш медал, или ако загубиш, губиш за малку. Секогаш е некако кај тебе тоа така. Да, да, во поголемите случаи мислам дека е така. Јас и за тука бев уверена дека можеме да стигнеме до медал. Доколку влегов во полуфиналето, ке се паднав со иранката. Со иранката имав еднашка работено со нејзе. Исто е имав, нејзе имав победено. И така да сме... Сепак, мислам, нијанси одлучија и за втората борба. Ете, ми го начна... Беше... Да, да, продолжи. Свар, близко беше, стварно, ама... Ми го начна ете. Следното прашање. Сакав да те прашам, иранката зема сребро, а од Кореја зема злато во твојата група, девојката, така? Иранката ја познаваш, а корејката, дали за иранката ни одговори, тоа ми беше прашањето, колку ги познаваш овие и дали сега ти се предизвик од како ти ја зема медали, дали ти се сега следен предизвик за надпревар? Така, со корејанката не сум се борела до сега, иако јас, ова ми е тор турнир што работам во категорија до 57 килограми. Иначе јас работам до 62 килограми и олимписка категорија е 57 и со поголемиот дел од девојките се немам сретното до сега. Исто тоа ми беше исто како предизвик, дали ќе можам да се носам со нив, затоа што тие работат во помала категорија. Исто така се поексплозивни, работат други техники, за разлика од девојките од 62 килограми, но испадна дека супер се носам со нив, можам да се носам и да ги поведувам. Таму бевме околу 16 најдобри девојки од светот, со нив си имам борено само со 3. Е, сега, од оваа дистанца гледано, што би променила? Да можеш сега да промениш, што би променила? Да не знам, може би ништо не би променила, ме ето така останува нека таа мала како жал за втората борба. Исто така од кога заврши борбата, после себе, во себе си вика, леле да направев така, да го удрев кој удар, може би ке поен, но треба да ми биде само како една лекција од која што ќе научам нешто повеќе и ќе го искористам за следните борби и од секој пораз се учи нешто. Апсолутно се учи и не прави посилни секој пораз. Посебно тоа важи кај спортот, така мислам. Се запознали приватно со некои од спортистките? Дали може би имавте и некои приватни дружби таму? Како си помина во Париз? Така, ние отидовме на 23 јули, а мојата борба беше на 8 август. Така да заминавме порано за тоа што јас бев знаменосец на отварањето на Олимписките игри. И имавме еден убав период во Олимпиското село, може би околу 15 дена. И навистина едно ново искуство за мене, каде што никогаш до сега не сме биле сите спортисти на едно место, спортисти од сите спортови, професионални спортисти со европски, светски, олимписки медали.
заедно да одиме на јадење, да се дружиме и навистина беше едно ново и прекрасно искуство за мене. Во селото видовме некои личности како што се Новак Джокович, Серена Вилијамс. Mm-hmm. И навистина е убаво чувството да се наоѓаш помеѓу толку многу искусни спортисти. Успеа да си поразговараш со некој од нив во поблизок контакт, може би? Па може да кажам интересен момент кога сакавме да сликаме со Серена Вилијамс. Она ни побара, како на шала ни кажа, дајте ми пинс и ќе се сликате со мене. И навистина беше една позитивна личност. Може би го издвоила како тоа се неза. Какви беа комуникациите со твоите противнички? Дали може би и со нив воспостави некоја комуникација? Сажалат ли ти, еве, ние сите знаеме, јавноста ти дека имаше сериозни проблеми при подготвувањето на за Олимпијадата, со оглед на тоа што немаше каде да тренираш. Има ли некои други земји кои што може би се соочуваат со ваков проблем? Така, па, не знам, мислам дека скоро сите од другите, дури можам да кажам на Балканот, се едни од најдобрите во спортиски општо и во тајкондото. Например, во соседната Србија, тука Александра Перишич, која што освои сребро на Олимписките игри, со 67 килограми категорија. И мислам дека сите имаат одлични услови за вежбање и дека тоа не им представува проблем. Го препишуваш ли може би тоа како еден од факторите за твојот резултат? Мислиш ли дека може би ако имаше подобри услови, резултатот ќе беше подобар? Па не знам, може би ми кажала од финансиска гледна точка, затоа што јас исто така поради тоа што во Македонија немам многу со кого да правам спаринзи, да имам тренинзи, а за да бидеш подобар, цел време треба да работиш со девојки кои што се на твој ранг бури подобри, да бидеш и ти подобра. И често одам надвор на тренинг кампови и може би кажала дека доколку имаме нека подобра финансиска помош, дека би можела да идам почесто на тие тренинг кампови, да биде формата секој на највисоко ниво. Пример, сега пред Олимпијадата сите најдобри во мојата категорија беа собрани во Јордан, каде што беа на 20-дневен тренинг камп, но јас не отидов затоа што беше прескапо, бараше огромни финанси да се отида таму. Да, навистина ми е жал за еден спортист како тебе што со такви проблеми се соочува. Се надеваме дека може би овие работи ќе се променат наскоро. Уште малку сакам да зборуваме за спорт. Она што го знае јавноста за тебе, имаш 21 година, така? Да, 21. Од Газибаба си и си дел од клубот Тигри, како една права тигрица која што тоа го покажа. Твојот тренер е Александар Евтимов, ќе го поздравиме и него во следната прилика. Се надавам ќе ве имаме и двајцата. Имате ли некакви подготовки сега што по Олимпијадата? Може ли да ни кажеш на спортски план? Да, сега сум на кратка пауза, може би околу недела дена 10 и после тоа се враќаме фул во тренажен процес, како што бевме и при тоа со два тренинга на ден. Мислам дека сега сезоната почнува од септември уште. Може би прва како прва цел ни се тие Г1 турнири. Мислам дека има во еден, а на крај на годината сега ќе влезам во тие гран при турнири кои што се одржуваат 4 пати годишно и на нив се собираат носат многу голем број на поени за олимписката ранг листа. Јас до сега не учествував на тие гран при турнири, затоа што за да учествуваш треба да бидеш у први 32, ма сега со овие поени што ги освоив, конечно ќе влезам на тие гран при турнири, ќе можам да собирам поени за наредната Олимпијада и да влеземе со А норма. И Олично. Така да на крај на годината имаме еден гран при турнир и за сега тоа не е главен фокус. Јас стискам палци и пуштам среќа да ни донесеш радост на сите, затоа што навистина се радуваме на твоите успеси. Сега малце приватно да позборуваме доколку ми дозволиш за тебе. Дали студираш нешто? Дали може би покрај тајквондото се занимаваш и те интересира нешто друго?
Да, така. Јас студирам на бизнес и менеджмент, но на пробувам да најам некој баланс да можам и во тоа да давам испити, да давам колоквиуми, но сега за сега спортот ми е на прво место, а после тоа факултетот, а во слободно време сакам најмногу да го поминувам со пријателите, со семејството, да идеме некаде заедно, да се дружам. Каде сакаш најмногу и да каде излегуваш? Каде се дружиш најчесто? Па не знам, би кажала, може би Девар мало тука во Скопје некаде, ако е. Исто така, може би во близина, не знам, сакаме да одиме во Охрид на викенд, тоа што наши најубав. Дали си заљубена? Да. Да, значи си заљубена, нема повеќе да ни откриеш нешто во кого си заљубена, може би? Не, сега за сега не. Добро, ајде ќе го поздравиме тој што си заљубена во него, тој срекникот. Дали твоите другарки ти се поддршка, ме интересија? Да, да, сега како што, како можам да кажам, пред година или две, кога што, каде што се уште не бев толку навлезена во спортот и се, знае да ме викнат за искачање, јас да им кажам дека не можам, дека имам тренинг. И тие тука малце да се најутат или да ми кажат, мило, зашто одиш на тренинг, дојди и скочи малце. Ама сега, како веќе се занимавам професионално и како што пораснавме, се зрејавме, тие исто така ме сваќаат многу, ми пружаат поддршка и секогаш се тука за мене. Сега можат и да ме сватат кога ќе им кажам дека не можам да искочам или... И не е лошо почесто да се на трибините таму, нели? Да, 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 доаѓа. Сега у Скопје, кога беше турнирот во мај, ме гледаа сите. Ме интересира и околу твојата исхрана, внимаваш ли посебно на исхраната? Еве и сега, овие 10 дена, знаеш да се опуштиш кога не се подготвуваш за некаков надпревар? Да, обично, мислам, внимавам секогаш кога сме во тренажен процес, кога имаме надпревари. Во поголемиот дел од 90% од времето пробувам колку што можам и исхраната да ми е добра, затоа што тоа ни е нас гориво на спортистите, тоа и ни е и рекавери, и ни дава енергија и се. Но вака кога имаме мали паузи или нешто, може би да си дозволам нешто малце повеќе да јадам. Кое ти, е, кое ти е највкусното задоволство, кое ти е забрането? Благо или? Па, ви кажала солено, пица. Пица? Пица е тоа што кое што посегнуваш кога можеш. Одлично. И не се вклучуваш од Белград, таму се затоа што имаш семејство, така? Да, мојот брат живее тука, неколку дена тука да го видам и после тоа се враќам во Скопје и одам на одмор. Одлично. Мила, и само уште за крај, каде се гледаш себе си за 10 години? За 10 години може би се гледам како веќе жена која што е завршила својата спортска кариера и се надевам со многу освоени светски и европски медали, дај Боже олимписки. Дај Боже, Мила, ти благодарам многу што одвои време. Се надевам не ти беше непријатно и ти беше убаво во нашето друштво. Ти посакувам убави одмори во овие денови кога си слободна и наскоро ги очекуваме твоите успеси. Ти благодарам многу и на вас. Секој е добро. Почитувани ви останете и понатаму. Почитувани ви останете и понатаму да читате и да следите Слободен печат.